Зошто велиме дека лавот е кралот на џунглата? Во џунглата слонот е најголемото животно. Жирафата е највисоко животно. Лисицата е најмудро. Гепардот е најбрз. А сепак, велиме дека лавот е кралот на џунглата и покрај тоа што ги нема овие особини. Но лавот е храбар и доминантен. Се движи отмено и со многу самодоверба. Никогаш не се плаши, тој верува дека е незапирлив и секое животно за него е храна. Секогаш се обидува и дава сѐ од себе. Затоа треба од лавот да научиме дека не мора да сме најбрзи и дека не мора да бидеме најмудри, но дека ни треба храброст, желба и верба за успех, да бидеме храбри и да веруваме во себе. Биди и ти еден крал лав, секогаш и секој ден.